Со одигрување на 27-то коло заврши првенството во Втората фудбалска лига Исток. Најголема причина да слави има екипата на Победа од Прилеп, која од есен ќе се натпреварува во Првата фудбалска лига. А да жалат можат Осогово, која испадна од второлигашката конкуренција, и Слога, која за само три кола го загуби тоа што упорно го градеше во текот на целото првенство. Осогово оствари пирова победа во Житоше, каде со 4 спрема 2 беше подобар од отпишаното братство, а Слога, демотивирана поради разврската, дозволи минимален пораз од 2 спрема 1 од новиот шампион. Еве ги резултатите од 27-то коло. Братство Осогово 2 спрема 4, Слога победа 1 спрема 2, Детонит Јуниор Каменица Саса 2 спрема 1, Пехчево Локомотива 3 спрема 0 и Кожув Беласица 1 спрема 3. На крајот на првенството Победа е прва со 62 бода, пред Беласица 59, Слога 55, Каменица Саса 45, Кожув 37, Пехчево 34, Детонит Јуниор 34, Осогово 31, Братство 15 и Локомотива 7 бода.